Зградата на локалната самоуправа на општина Кочани е претворена во семејна зграда на раководството на ВМРО-ДПМНЕ, во која има вработено блиски роднини, рече Сашко Стефановски, кандидат од листата за советници на коалицијата предводена од СДСМ. На пресконференцијата што се одржа пред општинската зграда, тој потенцираше дека поради непотизмот на локалната власт, дел од вработените наместо да работат ефикасно и одговорно, работното време го трошат неефективно и за лични потреби. Во оваа зграда може да се сретнат сопруги и сопрузи, татковци и деца, свекори и снаи и сите други форми на крвно сродство или сватовство. Состојбата не е ништо подобра ниту во училиштата, градинките и комуналното претпријатие. Канцелариите во кои што треба да им се пружаат услуги на граѓаните се претворени во чајџилници, пушални и салони за разубавување. Со парите од општинскиот буџет, среќните семејства вработени во оваа зграда си прават турнеи по хрватското приморје и далечниот исток. Си доделуваат награди, унапредување за повисоки плати. Многу често паузите траат повеќе од ефективното работно време. Решавањето на вашите проблеми е во рацете на некадарни и неодговорни галеничиња. И на кого да се пожалите? На свекорот од снајата, на таткото од ќерката или на сопругот од сопругата? Стефановски рече дека е време да се стави крај на таквото расипничко работење и вработување по роднинска линија, бидејќи се трошат парите и времето на граѓаните. Вие заслужувате локална самоуправа која ќе биде сервис на граѓаните, бидејќи таа функционира од вашите пари. Во оваа институција треба да работат вредни, чесни и професионални кадри за кои граѓанинот ќе биде пред се и над се. Вие заслужувате подобар културен живот и подобро организирано време во образовните установи. Вие заслужувате побрзо и ефикасно решавање на комуналните проблеми. Вие заслужувате подобар живот овде во Кочани. На крајот од обраќањето до јавноста, Стефановски ги повика гласачите да дадат поддршка на листата за советници на коалицијата предводена од СДСМ.